Според Светската здравствена организација, безбедната вода за пиење е витален ресурс што е недостапен за секој трет човек ширум светот. Тоа вклучува повеќе од 2 милиони Американци кои живеат без проточна вода, нешто за што непрофитната компанија Dig Deep работи за да помогне да се реши овој проблем. Native American families are 19 times more likely. Домородните американски семејства имаат 19 пати поголема веројатност во споредба со семејствата на белите да немаат вода, а црните и јужноамериканските домаќинства имаат двојно поголема веројатност. Навахо нацијата е најголемиот резерват на домородно население во САД, што се протега низ западните сојузни држави Јута, Аризона и Ново Мексико. 40 проценти од населението овде нема проточна вода, поради што луѓето мора да патуваат до 100 километри до градот за да ја набават. За да помогне во решавањето на овој проблем, компанијата Source Global инсталираше хидропанели за собирање на паријата од воздухот и создавање чиста вода за пиење за 500 домови. When you see a Source hydropanel, Кога ќе видите хидропанел Source, тој изгледа како обична соларна плоча, освен што е малку подебел и со помош на сончевата светлина и воздухот прави совршена вода за пиење. Ако поставиме еден на земја, за 15 минути до половина час ќе имаме чаша вода. Секој хидропанел е ефикасен и независен во снабдувањето со вода. Тоа е развој кој го менува животот на Навахо нацијата, особено за постарите членови на заедницата. Some of them said that, you know, I never thought in my life. Некои од нив рекоа дека никогаш во животот не помислиле оти ќе имаат вода за пиење дома. Сега тоа им е достапно. Наместо да одите во продавница да купувате вода за пиење како досега, ова е голема работа. Џули Вехтер од Dig Deep вели дека еднаквост во достапноста на водата за пиење во САД е потребна соодветна инфраструктура што би била прилагодена за потребите на секоја заедница. The reality is that high income countries Реалноста е дека држави со високи приходи имаат водни кризи што не се толку видливи, при што заедниците во нивните граници, кои немаат проточна вода, често се игнорираат, а тоа едноставно не е прифатливо. Климатските промени и дотраеноста на инфраструктурата влијаат врз снабдувањето со вода, зашто Вехтер вели дека е потребно сеопфатен, проактивен пристап за ублажување на овој проблем.